Како што погледнавте во самата најава, а во продолжение ќе следат поопширните информации. Младата и музички талентирана Стојне Николова последниве 2 до 3 години бележи плодна музичка соработка со врвниот музичар Јане Рафаиловски. Јане, помеѓу другото, се појавува и во нејзиниот најнов видеозапис, кој што Стојне го реализираше минатата година во соработка со Им Продукција за песната „Око мое“. Око мое, злато мое, пази каде гледаш. Око мое, злато мое, пази каде гледаш. И да гледаш како мене ниту една нема. И да гледаш како мене ниту една нема. Има долго музичко реноме на македонската фолк сцена младата струмичанка Стојне Николова. Неодамна песната која ја отпеа на последното фестивалско издание на Роса Фест ја овековечи во видеозапис. Конкретно во композицијата „Око мое“, таа, помеѓу долгогодишната музичка соработка со својот колега и менаџер Бобан Мојсовски, остварува соработка и со познатиот македонски музичар Јане Рафаиловски. Па со Јане соработуваме веќе сигурно 2-3 години. Тој ми има направено една преубава песна „Ајде Македонија“. Навистина сум му благодарна. Благодарам и денеска што присуствуваше и, нели, зеде учество во мојот нов видеозапис. Јас се запознав со Јане покрај мојот колега Бобан. Нонстоп онака се сеќавам пред 3 години кога се преселив во Скопје. Има еден многу добар, многу добар кларинетист, знаеш. Ми вика, кој е, викам, тој, значи, нонстоп ми го полнеше, ми го полнеше умот, онака со Јане, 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 Јане. И го запознав и навистина се воодушевив од тоа што го слушнав. И слободно можам да кажам дека е еден од најдобрите наши, нели, музичари, да, на својот саксофон. Стојне бележи бројни музички соработки со повеќето музички имиња од македонската естрада, како и тоа дека добила и неколку понуди за дуетски песни. Посебно ја истакнува соработката со фолкерот Благоја Груевски, а ги напоменува и повеќето фолк имиња, од кои сѐ уште црпи знаење. Во поглед на дуетите, истакнува дека можеби не е дојдено правото време и вистинската песна за реализација на еден таков проект.